Уредување на тротоарски површини, асфалтирање на три улици, ново игралиште со вештачка трева, детско катче се активностите кои во наредните неколку денови ќе се работат во штипската приградска населба Три чешми. На влезот во населбата ќе се уреди тротоарска површина со павер елементи, со цел поголема безбедност за пешаците. Дополнително ќе се работи на уредување и реконструкција на патната инфраструктура, како и подобрување на условите за децата. За овие активности од страна на општината се издвоени повеќе од 6 милиони денари. Прв пат ќе се поставуваат тротоарски површини, затоа што жителите досега имаат доставено неколку пати барање до нас како локална самоуправа за подобрување на безбедноста на пешаците кои што го користат овој потек. Во изминатите години и месеци на овој потек имало и сообраќајни несреќи, трагедии кои што се заради небезбедноста на пешаците на влезот на населбата Три чешми. Ова беше причината заради која што се одлучивме да започнеме со активности за изработка и изградба на овој тротоар на влезот од оваа населба, но деновиве, како што најавив, се предвидени неколку активности во рамки на населбата. Три улици ќе бидат изасфалтирани, ќе се работи на игралиште за мал фудбал со вештачка трева во населбата Три чешми, кое што ќе биде согласно прописите, целосно осветлено, оградено. Паралелно на игралиштето за мал фудбал со вештачка трева е предвидено и детско катче со детски реквизити, кое што верувам ќе ги анимира најмладите од населбата Три чешми, кое што во годините наназад сигурно е била запоставена. Во меѓувреме се работи на потегот каде ќе биде лоцирана новата населба близу Три чешми. 10-те градежни плацеви се веќе продадени, а во наредниот период ќе биде распишан повик за продажба на нови 10. Веќе се оттуѓени 10 парцели, очекуваме во следните денови да се објави нов повик, каде што знаете дека повеќе од 70 парцели се предвидени во новата населба према спортскиот аеродром. Таму веќе се изведуваат градежни активности за прв степен на уреденост за основната инфраструктура која што е неопходна за да се изгради и изработи новата населба, така да етапно ќе бидат распишувани повиците за оттуѓување на градежни парцели за изградба на домови и се надевам дека интересот ќе биде присутен. Јорданов истакна дека освен активностите во населбата Три чешми, се работи на повеќе локации во повеќе населени места во Штип. Временските услови го дозволуваат тоа и се работи со забрзана динамика со цел подобри услови за живот за граѓаните.